Претседателот Ѓорѓе Иванов во интервју за унгарскиот весник Маѓар Хирлап изјави дека едно од решенијата за надминување на кризата се и нови парламентарни избори. Според него, на овие избори на кои инсистира ВМРО-ДПМНЕ, граѓаните ќе се изјаснат и за темите кои се наметнаа во постизборниот период. Иванов оваа порака ја упати од Будимпешта, каде е во работна посета. Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан заедно со европратениците Вајгл, Кукан и Флекенштајн утре напладне доаѓаат во Македонија во уште еден обид за постигнување договор за излез од политичката криза. Во исто време е закажана и координација кај екс-спикерот на Собранието Велјановски за да се договори термин за продолжение на конститутивната седница прекината лани. Директорите на Федералното истражно биро и Националната безбедносна агенција денеска ќе сведочат пред Конгресот на САД за потенцијалните врски на претседателот Доналд Трамп со Русија и за неговите тврдења дека го прислушувал бившиот претседател Барак Обама. Џејмс Коми и Мајкл Роџерс за прв пат ќе говорат за овие две прашања кои ја окупираа американската јавност минатата недела.